Одлични услови за работа, европски начин на реализирање на наставата, професори, пријатели, секогаш подготвени да им помогнат на учениците. Ова се само дел од работите кои ги нуди првата приватна гимназија во нашиот град, кои оваа година ги имат и првите матуранти. Нивната матурска забава ја прославија во ресторанот на хотел Молика. Во изминатите години се карактеризираат со успешно реализирана наставна програма, исполнета со многу активности, едукативни екскурзии, работилници, посета на галерии, реализирани часови по спорт и спортски активности во фитнес центар, на базен, планинарање со еден збор за доволни ученици и родители. Учествуваат на разни конкурси и надпревари од кои учениците на првата приватна гимназија се враќаат со награди. Со гордост можеме да се пофалиме со одличните постигнувања на нашите ученици на регионалните и државните надпревари по математика, физика, информатика и англиски јазик. Задоволни сме, затоа што се задоволни и нашите ученици, изјави директорката Антоанета Петровска. Морам да кажам дека чувството не можам да го опишам, затоа што се измешани емоциите, така, и радост, и некоја тага, може би. Сепак, ова е прва генерација, кога дојдоја како ученици, осмоделенчиња кај нас, овие 4 години, растеа, созреваја, ги надополнуваа своите знаења. Стана веќе возрастни луѓе, со своји амбиции, со своји желби, многу самоуверени, меѓутоа на моменти многу така ранливи, уплашени и несигурни. Јас само сакам да им кажам дека во овој ден не сме случајно тука, утре Свети Кирил и Методи, значи нашите словенски просветители, молика е посебна за Белистер и за Битола. Овде сме за да моликата им ја шепне на учениците наши нашата неискрена желба, а тоа е животот да им донесе многу убавини, најголемите убавини на светот да ги имат тие. Матурската прослава започна со кратка презентација на гимназијата, делењето на сведителства, а продолжи со прекрасните звуци од изведбата на група Боеми. Учениците во првата приватна гимназија, поради своите успеси и награди, добија и бесплатно понатамошно школување. Михаела Димовска доби бесплатно школување на Американскиот универзитет во Бугарија на програмата за математика и компјутерски науки. Па, ние сме првата генерација матуранти од прва приватна гимназија Битола. Се чувствуваме прекрасно, малку носталгично затоа што веќе завршуваме. Поминавме навистина 4 прекрасни години, средношколски денови какви што на секој средношколец му посакувам. Имавме и учење, се научивме на одговорности, поминавме низ многу надпревари и академски постигнувања, меѓутоа исто така имавме многу забава, многу смеи, многу шетања, прекрасни екскурзии. Навистина немам зборови за моето средношколско искуство во прва приватна гимназија Битола и им се заблагодарувам на луѓето што ми го овозможија тоа. Вики Пеева, како награда за освоеното трето место на Државниот надпревар по информатика, е ослободена од партиципација на Финки, а Марија Додовски доби бесплатно школување на Високата школа за новинарство и односи со јавност во Скопје. Се чувствувам прекрасно, навистина е чест, огромна чест, значи да се биде дел од првата генерација на гимназијата и мило ми е што ја представуваме толку убаво, значи гимназијата и ја правиме. Се осеќам многу возбудено и навистина е прекрасно да се биде дел од првата генерација на прва приватна гимназија. Исто така. И јас се чувствувам прекрасно, чест ми е да бидам прва генерација во прва приватна гимназија Битола. Така. Браво. Се чувствувам и јас како сите останати прекрасно и исто така ми е чест да присутувам во првата генерација на гимназијата. Како што и кажа, другите чувствувам огромно задоволство и чест да бидам дел од првата генерација на прва приватна гимназија. Целта и визијата на оваа гимназија, како што ни изјави директорката, е да се создаде установа која ќе биде составен дел од образовниот систем на Република Македонија, која ќе образува кадри според европски стандарди, кои ќе можат успешно да го продолжат своето образование на универзитетите во земјата или во странство, за да можат подоцна да одговараат на потребите на стопанството и пазарот на трудот во Република Македонија.